malo kafanqe, së rezervaci, svetë sa kumë pakumë, i normal në sësit e merkina për të pas dios. Ke vidit interes në pricina plus i minus, da ostanite sonas. Neko je plus, neko je vo minus, po ke tosme vo minus, ama nas e tamaka ke se potrudime koliko tolku da ve raspoložime. Zrž, tako što.
grabe për ato drese një e prija të dinë. A be në sundu kjabull ka në radhë? A be jabull ka në e para drese, meso, krapo i shësakash, mara... Mare atë këta para më jabull ka më rëtë sërëm zalinu? Ne zdo, bistrica për e bitos. A be kuj resen që në smenajde, vikat isto ko tebe, jabull ka në bërë, meso bërë, në ste ka sapnica. Ti gledaj ma popar rabotova, gjom leze në ostane. Ma popar evo gjom leze, ti ko quam pëse në të zate, po shë të cena. Dobraj. I kom shine të iminja dhe në spomnam me mamet 5 godini. Sunduk jabullka, sunduk jabullka, niko. Odresen jabullka ne. Nikako, a? Nikako. Ništo, ja... Pesna možemo da napravime ako. Pesna da napravime jedna dobra, ti si profi. Ja zaspremam vamo za gosti da gi raspoložime. Voto, možemo. Žiti sve neka dobra da se raspije, vodi samo mi bara na početok. Može, može. Gospod zdravije da ti daj. Hvala ti. Stari džombi sme nije. Terane. Da sme zdravi živi. Ti vko tečeš i
ovo ima če. Ti ga naraču? Ja ga naraču. Od mene, abe, od mene. Kumanovo idu, čoveče, sad, vreme čekamo. Pa idu, idu, ama ova kuća, abe, mače, za tebe, znači, kebapi. Ali sve ga je od kuću, teko li, deko od Kumanovo, dojdemo, pa čekamo sad, vreme za meze. Samo ti, mače, uživaj, za tebe kebapi i rebrava, za dečkovo, ljubav nekoga. Imate sreću, dobra vi je muzika, imate, samo se uživaj, ideš odmah. Samo uživaj, molim te, molim te, ajde. Pa uživaj, opušti se gotovo sve što treba dvo sekoje vreme. Na račun na kuća. Седи бе ти, не мешај се, седи, уживај. От Куманово дојдемо. Мачи, уживај, молим те, срце, опушти се. Све тука е стрико. Хе, воле, битоа ке ми.
На само 5 километри од центарот на Охрид, покрај Охридското крајбрежје се наоѓа хотелот Престол. Располага со 33 соби, двокреветни и трокреветни. Сите опремени со клима уред, телевизор, мини бар. Извонредна летна бафча за одмор и базен. Во склоп на хотелот работи и ресторан, во кој што може да организирате разни свечености со капацитет од 300 гости. Дозволете си да вдишете чист воздух, пробајте ја вкусната традиционална храна и уживајте со прекрасен поглед кон Охридското езеро. Информации и резервации на 046-277-858. Рајот може да биде било каде, но вистинскиот рај е во Хотел Престол. Затоа и вам, патот нека ве однесе во Хотел Престол Охрид. Место за уживање, етно-ресторан Дедо Димо, село Куратица. Традиционална македонска кујна и познати охридски специјалитети во комбинација со живописната убавина на селото се само дел од понудата во Дедо Димо. Уште и разгледување на преубавата природа јавајки на магаре, оф-роуд авантури со џипови, прошетка по Плакенска планина и Мазатар со љубезните домаќини. Телефони за резервации 075 687 775 и 071 816 002. Етно ресторан Дедо Димо, село Куратица. Бело вино за убавчиња. Е, убо. Мене да, мене стално ми текви. За бело вино нарочито. За прилепчани. Прилепчани се најубавите луѓе во Македонија. Луѓе. Луѓе, така се викаат повели. Ево, и ова ти е од куча части. Од кујчата? Од кујчата. Од кујчата. Фала човек, фала. Е, убо човек, за прилепчани душа давам. Стварно. Озби за прилепчан ќе веќе да не правиме муабет. Ево и ѓомлезе и кај човек се изе изено. Ами изе, значи убое, нема квалитет кај мене бе пиде. Цело Прилепов да ќе го донеси. За тебе гратис нормално. Што ќе испееме сега? И чебапи ќе ви направам. И чебапи, кебапи. Кебапи сега, јас дека прилеп све на чамавам. Ширден, ширден. Е, са, ширден, са, да не се расплинуваме, тешка е ситуација. Ширден ви фали. И ширден ке донеси ми полека. Ни од вај ѓомлезе направе та ширден. Ба. Не баре преголем погача сега. Е, човек, така сме ни од прилеп. Човек, што ќе испееме сега? Ќе испееме. И ни од Охрид си бараме, ама за песна мислев, што ќе испееме. Ќе си испееме најубавите македонски најубавите? Песни, да. Испеј двете да се распровози народецто во жити здравие. Ај на здравие. Ќе се видиме. Ќе се видиме, човек. Ќе те чекам кај човек, прилеп. Кај споменикот. Кај чошето. Oh,
čuvaš, kade mi se palice, ako i ti ne znaješ, vraćaj mi svirači te. Slušnja muzika, mana imam golema, te jam pijam lumpova, trošam para posljena. Što je slušnja muzika, mana imam golema, te jam pijam lumpova, trošam para posljena. Nemoj da me prašuvaš, kade mi se parite, ako i ti ne znaješ, prašaj i sviražite. Kada mi se parite, ako i ti ne znaješ, naše je svirače. Ušte pijano zabajle, žena mi si ima gajle, po džepovi čepka bara, da si najde nešto bara. Ušte pijano zabajle, žena mi si ima gajle, po džepovi čepka bara, da si najde nešto bara. Nemoj da me prašuvaš, kada mi se parite, ako i ti ne znaješ, prašaj i svirači te. Nemoj da me prašuvaš, kada mi se parite, ako i ti ne znaješ, prašaj i svirači te. Kada mi se parite, ako i ti ne znaješ, prašaj i svirači te. Nemoj da me prašuvaš, kada mi se parite, ako i ti ne znaješ, prašaj i svirači te. Па не е лесно. Не е лесно, ама и нека е тешко, нека има дуѓе да направиме некој париче, зашто мав не е планот. Имат, немат, не заборавајте, следете не, ќе видите интересно.